Буквално 6 сати не сум се мрднал од лаптоп. Јесте на дворнача, ова ми е едина светла соба. Мајка ми се сами спијат, ја само што вечер во соба, пошто мама и маја се вратени од работа, легне живи уморни. Јас, буквално, јас у соба сега. Пошто ако тропам у кујна, ќе ги разбудам, ќе ми викам мама. Ама, што е темата на денешната видео? 6 сати не сум станат од лаптопот. Да. Вашиот јутубер е наставното момче Кристијан 6 сати дреме на компјутер. Зошто? Сега ќе ви кажам зошто. Пошто нема ни да ви почнам колку сат, пошто празен е. А сега тоа е 10 и 10 на вечер. А јас учам за кромит од Википедија, пошто утре имаме испрашување храни и пијалоци, на мене ми се пара да учам за кромит, така да валја ќе научам. Нали, ова колку ме печа, пошто екран ми е у лице. Што се вика, уште не сум се ни пресовлекал, като пижамите ми се надека на закачалка. За кромит учам. Што ми се падна? 6 сати не сум се мрднал од лаптоп. И после прашувате моите, зашто ме болат очите. Од компјутер бале, од што друго. Само да го донаучам ова, да запишам у тетрадка и легнам да спијам утре од 2 час. Треба да учам за кромит. Па после треба да учим за она, за свинска коленица, леле мајко, до обврска ми доаѓа. Не така е, кога не учам денски, вака ќе кукам на вечер, тоа е. Секлем ме вака више од нервоза. Океј, ајде. Кромид. Кромид е збор кој се користи за повеќе растенија од родот алиум. Тие во народот се познати како кромит. На овој термин најчесто се однесува на видот алиум цепа. Алиум се исто така познат како градински кромит или луковичести кромит и кози лук шалот. Но во Средна Азија посет и сродни... Не, не можам да читам очите ме печат. Ух. Кај се... Во Средна Азија посет и сродни дво... Дио... А, двосрачни видови на комите. Најсродни се... Алиум Попов или... Добро, англиски не знам. Кровинот потекнува од Иран, меѓутоа научниците Зохари и Хопов предупредуваат дека постојат сомнење дека кровинот има диво страченки. Добро. Ошто толку ми се спие, не можам да се концентрирам на лекцијата. Ке правам уште еднаш. Кромит. Кромит е збор кој се користи за повеќе растенија. Тие во народот се познати како кромит. На овој термин најчесто се однесува видот алиум сера. Исто така познат како градинарски кромит или луковичист кромит и кози лук шалот. Алиум цепа е познат како насад. Ново Средна Азија постојат и сродни дивострачени видови. Најсродни видови се алиум вавиоливи Попов и Видат. Меѓутоа научниците Зохари и Хопов предупредуваат дека постојат сомнење дека Видат
Вие на кормиот може да биде разновиден и дека има дио сраќени стебленца. Добро. Што има цеглата? Во англиски не се чита. Да беше историја ќе научам, мова душа ќе ми извади. Леле. Учам и батерията не добре. Леле, што батеријата на лаптопот ако му цакне, ја тоа ќе се убијам. Значи, сите телефони ми се празни, а јас треба да учам уште. Ова ми е едино светло. Видите ми ги очите. Спие ми се плаче. Мајко мила. Јас тука запирам. Идам да се облечам и ќе легнам да спијам. Утре сум од стори час, ќе станам порано и ќе правам да научам. Да. Што треба и да средам некои каблови со ова и телефон да го само да се полни. Ужас. Учам во доцни часови, бала Кико. Учи Кико, ама за кој учиш за свој успех. Сигурно не учиш за начмиш. Но вие не сте свисни кога на мене ме боли ова око. Не е дека се филмам, ама 6 сати не сум се мрднула од лаптоп. Што видеа и сега кога ми се насобра учење, живци ки извадам. Да. Да, ја сега ќе водат кој лудаци. Траше да учам денски, брале. Денски траше да фатам, а не сега вака у 10-20. Оф, мајко мила. Ќе послушам от музика и ќе си легнам. Ја идам да спијам. А утре баш кај ќе го домонтирам видеото. Да. Идам да се облечам сега пижама. И му крај директива. Да. Секунда. Се гледа кај ми се спија. Монци, девки, и дечи. Требаше денски да учам. Особа едам за да им сметам на моите. Да учам денски не беше да биде вака. Требаше да фатам книга на време, а не се вака да кукам да се жалам. Ама тоа е. Оф, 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 оф. Ај, ја идам да спијам. Нека се се светла. Чао. Ми се спијам и се плачам.